Тогаш собава беше со љубов преполна, сега сме во неа сами јас и тагата милион. Јас почнав со пеењето на негде 5-6 години, кога веќе пеев песни, ги учев текстовите и ги запамтував. Дома мама понекогаш ми помага со пеењето, а исто и тато така ми помага. Голема, зошто? Освоив во Италија прво место, тогаш бев онлајн, со песната од Аделе Someone Like You. И сите други натпревари ми се многу интересни. На почетокот малку имам трема, ама кога ќе застанам на сцената, се чувствувам силно и си велам дека можам тоа да го направам и да не ме срам од публиката. И кога, на пример, еве на крајот ќе ми аплаудираат, јас се чувствувам добро и задоволна од мене, од тоа што сум го испеала. Биле семината, зошто баш ти? Ние првен бевме како три деца, така се создаде и нашето име, Талија, Никола и уште едно дете Никола имаше. Само тоа се пресели и се останавме само јас и Бато. Кога почнавме да снимаме песни и да ги објавуваме на YouTube, јас бев 8 години, а тој беше 11. И двајцата биравме песни кои ни лежат нас. Патеки што ги бели ружи постелав и како гладна птица верував дека јужен ветер и не Многу ја сакам Калиопи. Ги слушам нејзините песни. Таа има многу тешки песни, што некои не можам многу да ги научам. Таа има посебен глас. Па да, си штелам понекогаш за некои интересни работи, на пример, си купувам некои сијајчиња, тие ми се интересни и си собирам пари за штедам, за некој алишта да си купам, така на шопинг да одам. Купувам некои алишта и за настапи негде, некои убави и свечени, за да изгледам убаво секако. Музиката е таа што не спојува кога тие настапуваат. Сите се многу убави и многу убаво пеат на свој начин.